41-годишниот Е. А. од Гостиварско вчера пријавил семејно насилство од неговата невенчана сопруга, 26-годишната З. З., која времено живеела во Тетово и со која имал малолетно дете. Според неговото кажување, таа во последно време, но и пред тоа, инсистирала и психички му вршела притисок да се разведе од сопругата и да ги остави децата, а да ја земе неа дома. Во спротивно му се заканила дека ќе му наштети на детето. Неодамна З. З. се обидела и да го нападне со нож, информираат од СВР Тетово. Пријавителот Е. А. побарал кривичен прогон за невенчаната сопруга. Се преземаат мерки и активности за целосно расветлување на овој случај. Полицискиот билтен бележи немил настан во атарот на Тетовски Копачиндол. Вчера околу 13 часот и 30 минути во сепарација лоцирана во атарот на споменатото место, сопственост на 70-годишниот Ш. А. од Глоџи, се случил несекојдневен настан, предизвикување општа опасност. Камион влекач МАН со полуприколка кој бил паркиран во сепарацијата за да се натовари со песок, наеднаш започнал да се движи надолу и удрил во друг камион влекач, а потоа и во машина за сечење камени блокови, која не била во функција. Од удирањето причинета е значителна материјална штета, нема повредени лица, а увидот кој започнал вчера ќе продолжи во текот на денешниот ден. Се расветлуваат поединостите како и зошто камионот се придвижил и го причинил оштетувањето.